This is our maple brine turkey. Richard Hitzler е стручњак за храна на домородните американци. And we use just the breast part of the turkey. Тој и неговиот тим го подготвуваат менито во кафетеријата на музејот на американските индијанци во Вашингтон. Тој вака го опишува празникот. I think the biggest thing is it was truly to give. Мислам дека главната работа била да се покаже благодарност. Било крај на годишната жетва и храната што луѓето ја користеле. Таа жетва ќе ги одржала низ зимските месеци. За денешните американци тоа значи мисирка за вечера. Но почетоците на празникот во раниот 17. век значело заедничка вечера на доселениците од Европа со домородните американци по богатата жетва. А врската меѓу овие две групи е што домородците ги научиле европејците како да ја произведат сета таа храна, без тоа не би преживеале. Хетцлер вели дека голема лепеза на домородна храна била презентирана на првиот ден на благодарност. This is our three sister salad. It has everything. Тој вели дека оваа салата содржи се што тие имале тогаш: граф, пченка, тиквички. Ова и неизбежната мисирка сигурно била на трпезата и пченкарен леп. Хетцлер вели дека една од најважните работи што доселениците ги научиле од домородните американци било како да го зачуваат зеленчукот и да го подготват месото да им траат цела зима. Но пријателството меѓу нив не траало долго. Доселениците го избркале домородното население од нивното земјиште. Така почнала да се губи врската и со храната на домородците, освен за денот на благодарноста.